Од сработеното на комунален план се задоволни и градоначалникот и жителите на трите населени места, Зрновци, Мородвис и Видовиште. Решените комунални проблеми, изградбата и асфалтирањето на улици се само дел од проектите кои локалната власт ги реализираше годинава. За тоа што останува да се реализира како комунален зафат до крајот на годината во самата општина, градоначалникот Станков истакнува. Планираме една улица исто така да поплочиме со бекатон плочки, меѓутоа исто така, значи, поплочување ќе се направи на дворното место околу црквата Свети Троица во село Мородвис и црквата Свети Климент во село Видовиште. Исто така до крајот на годината и Свети Троица треба да биде осветена. Сепак приоритет и понатаму останува поврзувањето на општината Зрновци со соседните општини Чешиново, Облешево и Карбинци преку изградбата на регионалниот пат, кој општината Зрновци за својата територија го реализираше оваа година.